Во моментов одиме со школата на ИРЗ, која што е многу популарна, имаме зголемен број на слушатели во споредба со другите години, каде што се разговара и имаме предавања за проектен циклус и имаме уште една област, тоа е за основи на претприемништво, оние кои што немаат работен ангажман или размислуваат да започнат свој бизнис за да може да се стекнат со дополнителни знаења. Исто така продолжуваме во делот на програмата за подобрување на меѓуетнички односи. Напорно работиме за лобирање на измени на Законот за локална самоуправа. Во моментов се среќаваме со голем број на пратеници, укажуваме од потребите за кои што сметаме дека треба да се направат се со цел комисиите за односи меѓу заедниците подобро да функционираат, а со тоа и да им се овозможи на граѓаните да ги уживаат своите права на етничка основа, онака како што е предвидено со Уставот и со законите. Имаме и голем број други активности во рамките на ИРЗ, за кои што и тековно информираме. Тука е Сојузот за развој на образование на возрасни, преку кој што, еве сега, до крајот на годината треба да имаме дополнителни активности околу верификација на програми за неформално образование, а исто така го имаме и Музеот во движење, преку кој се обидуваме да прикажеме дел од религијата, традицијата и културата на граѓаните на ова подрачје во Република Македонија.